Добро вечер. Кото открива како наместо обезбедување со сертификат, градинорот ги отворал вратите на контролната кула. Кои се луѓето кои упаднаа во МНАФ со координаторот на ДУИ за Чаир, Беким Незири? Како кошкањето всушност е загрозување на безбедноста на воздушниот сообраќај? Кот ви ги открива и семените стебла на министри и политичари кои имаат роднини вработени во контролата на летање? Правиме и реконструкција на упадот во МНАФ, кој се гони по меѓународна конвенција за безбедност во воздушниот сообраќај. Останете со нас. Директорска смена, финансиска полиција, трудова инспекција во потрага по скриените тајни на навигацијата. Кражби, пиштоли и набавки. Сето ова се случи кога кулминираа настаните во МНАФ со упад и инцидент во контролната кула на летање. Во обид да се заташка до скорешниот директор на МНАФ Фахрудин Хамиди, тврдеше дека се кошкале колегите, а судиите на претходна постапка, иако немаат надлежност, како веднаш да пресудија дека осумтемина кои влегле во зградата, која е критична инфраструктура, немале намера да го загрозат воздушниот простор. Но меѓународните конвенции, но и снимките од безбедносните камери го велат спротивното. Упадот можел да го загрози воздушниот сообраќај. Токму тоа беше и пресудно да се поправи ставот на судот, па кривичниот совет ги стави во притвор Беким Незири и останатите тројца. Но како воопшто беше можно групата од вкупно 11-мина, предводена од Незири, да упадне и да удира контролор на летање во неговото работно време? Миомир Серафинович ја има реконструкцијата. Четворица осомничени за тешко дело против безбедноста на воздушниот сообраќај беа донесени со повеќе полицейски возила со ротаци кои се паркираа зад кривичниот суд. Најпознат беше водачот на групата, Беким Незири, поранешен министр за економија, поранешен директор на Фондот за пензијско осигурување, актуелен советник на директорот на МНАФ и председател на партискиот огранок на ДУИ во Чаир. Втор во низата приведени беше Абдил Османи, вработен во МНАФ. Трет кој со насмевка влегуваше во судот е Рамадан Брава, близок соработник на Незири. Последен во низата беше Алмир Рамделович, вработен во приватна фирма за обезбедување, кој што бил на смена на рампата преку која влегла групата на Незири. Судот прво не им определи притвор, но по жалбата на обвинителството, кривичниот совет ја приначи одлуката и им определи куќен притвор. 30 часови пред да стигнат првите осумничени во судот, пред контролата на летање имаше пресконференција на Синдикатот на контролори. Беа повторени барањата за нормално вработување и обвинувањата дека менеджментот прима партиски членови во МНАФ. Јавно беа изречени и првите сомнежи за злоупотреба. Сакам да посочам зградата што ја гледате дека што ја нема, џабе камерите ќе се свртат. Една од само зградите кои што е мистериозно исчезна, кои што беа по проектот, кои што беа у тендерските документации дека треба да бидат изведени, кои што не се изведе никогаш. Наспроти тоа се направи реконструкција на гаража од 280 квадрата, колку што ги имам сознание дека изнесува внатрешниот простор, кој што коштаат околу 400.000 евра според документацијата. Пресконференцијата беше точно напладна. А обединети по сите мерила, контролорите на летање упатија јасна синдикална порака. После таа порака,
има комуникација меѓу контролорот и членот на синдикатот Примтин Бериша и советникот на директорот на МНАФ Беким Незири. По телефон се спречкуваат и се расправаат, откако Бериша не ги прифаќа наводите на Незири за синдикатот. Завршува бурно разговорот, пошто Незири собира поголема група колеги, но и други во наводници пријатели. Со 4 возила се упатуваат кон контролата на летање на аеродром. Кога стигаат на рампите, кај внатрешната, втора, ги чека Абдил Османи. Бил на работа во МНАФ, каде е вработен како градинар. Но по повикот на Брава, блискиот пријател на Незири, излегол од објектот до внатрешната рампа. Му кажал на Алмир Рамдедович дека по наредба на Беким Незири треба да ја дигне на дворешната, прва рампа, и да ја отвори втората внатрешна. Групата од 4 автомобили застанува пред влезната врата во зградата, а тројца од нив прават аматерски периметар околу влезната врата, за да го покажа значењето на оние што доаѓаат. Обвинителството првично соопшти дека против 8 лица е отворена истрага за загрозување на безбедноста на воздушниот сообраќај. Но според информации на КОТ, целата група на Незири, односно сите оние кои учествувале во инцидентот, биле вкупно 11 на број. Од 11 луѓе, обвинителството успеало да идентификува за еден ден вкупно 8 на кои се осумничени и од кои четворица се уапцени. Групата од 11 луѓе потоа влегува внатре на главниот влез, се качуваат на првиот кат и вртат лево, каде преку пониски скали се подкачуваат влево или на северната страна од зградата, каде е просторијата за навигација, местото од каде се наведуваат авионите како да летат преку македонското небо. Од вкупно 11 во групата, 6 биле вработени во МНАФ, но 5 други биле целосно непознати на вработените во контролата на летање. Пред навигацијската соба, контролата на летање, преку малку ходник, коридор, до вратата се доближиле само неколку мина, оние кои биле вработени. На влезот во просторијата има читач. Со картичка се отвара вратата за да се влезе внатре. Таква картичка имал Беким Незири, но и останатите вработени. Не влегле во просторијата во која, во тие мигови, контролорите наведувале 28 авиони, дали за прелет преку државата или за слетување и полетување. Еден од контролорите им се испречил пред вратата која се затворила. На глас го барале Примтин Бериша, кој не бил во просторијата. Галамата е слушнале контролорите на смена, но и раководителката на смена која излегла од својата просторија за да праша што се случува. Контролорот кој ја одбранил навигацијската соба и кажал да се повлече во својата канцеларија и веднаш да пријави на полиција за инцидентот. Пријавата до полицијата била во 15 часот и 15 минути. Нападачите пак успеале да налетаат на контролорот Бериша во ходникот кој водел кон директорските канцеларии на првиот кат. Му се нафрлиле и почнале да му се дерат. Најагресивни биле Беким Незири, Ерсен Сали, кој е во бегство, и уште едно невработено лице во контролата. Во еден момент, Ерсен Сали го удрил по главата Бериша во пределот на увото. Тогаш осумина од групата почнале да ги раздвојуваат тројцата најагресивни, пошто сите успеале да влезат во чајната кујна на катот, каде нема камери. Од одбраната на Незири тврда дека тој не влегол во навигацијската соба, ниту пак имал намера тоа да го прави со службена картичка. Пред да оди во МНАФ имал вербална телефонска расправија со Премтим, кој работи во МНАФ поради учество во синдикатот и поддршката на барањата на синдикатот. Со своето возило и со уште еден човек кој не е вработен во МНАФ, а со кој предходно седел, оди на аеродромот во МНАФ. Влегува со своето возило. Немало ниту едно друго возило со него. И влегува во зградата. Оди во својата канцеларија. Гостинот останува во канцеларијата. Беким оди кон ходникот и го бара Премтим преку колегите кои работат во контролната кула. Во меѓувреме стасуваат автомобил по автомобил и останатите од групата, главно вработени во МНАФ. Според Незири, од досумтемина само еден не е вработен во МНАФ, туку е поранешен вработен. Беким Незири во својот исказ тврди дека воопшто не бил во близина на вратата на просторијата каде што се врши контрола на воздушниот простор, туку бил во ходникот најмалку 30 до 40 метри оддалечен од таа просторија. Има две сигурносни врати за да се стаса до клучната просторија.
Незири според исказот не отворил ниту една од двете врати, ниту се обидал да го стори тоа со својата картичка. Тој во исказот тврди дека воопшто и не се случил инцидентот на катот каде е просторијата каде што се врши контролата на летови. За да се стаса до таа просторија има две безбедносни врати и 8 скали. Премтим доаѓал од тоалетот, бидејќи во тој момент бил на пауза. Беким му се приближува и почнуваат кавга заради поддршката на премтим на синдикатот. Беким се врти за да замине кон својата канцеларија. Кога почнува да чекори во тој правец, во тој момент Ерсен го удира во лицето премтим, пошто присутните ги разделуваат. Незири во своја одбрана тврди дека сето ова може да се види на снимките. За тоа време во контролата на летање, контролорите управувале со 28 летови на воздухоплови на небото над Македонија. Сите слушале галама и бука, а еден од контролорите ја предал навигацијата врз еден авион на помошникот до него, за да види што се случува во ходникот. Сите биле вознемирени, но останале прибрани и успешно ги воделе авионите по небото. Еден од искусните контролори за код брифираше дека смената не дозволила нарушување на безбедност на авионите. Во ниту еден момент не беше загрозена безбедноста на воздушниот сообраќај, но беше загрозена безбедноста на објектот и безбедноста на вработените. А тоа може да доведе до загрозување на безбедноста на воздушниот сообраќај. Беше прецизен нашиот соговорник. Токму тоа може е дел од членот на кривичниот законник по кој се гони групата на Беким Незири. И адвокатите, и судот, но и политичарите тврдеа дека нападнатиот контролор немал лекарско уверение за повреди, поради што не би требало да се гони групата на Незири од ДУИ. Но во Меѓународната конвенција за безбедност во воздухопловниот сообраќај, чиј анекс е подпишан во Монтреал 1988, нема такви небулози кои ги споделуваа правниците и политичарите од Македонија. Се што може да ги наруши аеродромските услуги, меѓу кои и навигацијата, е кривично дело. А во Македонија за такви дела минимална казна е 5 години затвор. Иако во полициската станица во Петровец, раководителката на смена пријавила инцидент, полицајците не реагирале веднаш. Реагирано е дури откако председателот на синдикатот Асевски го алармирал министерот за транспорт и врски Благо Бочварски дека имало голем инцидент кој може да го наруши воздухопловниот сообраќај. Дури тогаш Бочварски реагирал во полицијата од каде се испратени инспектори. Во меѓувреме насилниците ја напуштиле зградата и заминале. Контролорите на смена успеале да ги алармираат и вработените во кулата кои биле задолжени за снимките од безбедносните камери. Им било кажано да ги осигураат камерите и снимките за да не се случи некој да дојде, како закрвавио четврток во собранието, и да ги избрише. Двајца вработени ги обезбедиле до доаѓањето на инспекторите на МВР, кои до после полноќ ги прегледувале снимките. Дел од средувањето на работите падна и на грбот на владата. 5 дена по инцидентот на седница се собраа министрите од сите партии, како и со партиците на Беким Незири. Во истата сала, до 2016 година, како министер за економија седел и водачот на групата, Незири. За ефикасна политичка разврска, премиерот Ковачевски најави смена на директорите. При дебатата било посочено дека менеджментот не успел да ја среди состојбата и да овозможи ефикасно функционирање на контролата на летање, која по сите дефиниции е на врвно место во системот на критична инфраструктура за сообраќај. Двајца министри од ДУИ, Бујар Османи и Крешник Бектеши, почнале да ја префрлаат вината на синдикатот, а на премиерот му сугерирале дека ако бидат сменети директорите во МНФ, тоа би се толкувало како попуштање на синдикатот на контролорите на летање. Таквата дискусија била прекината од премиерот и од други министри. Дека воопшто не станува збор за состојба која би се толкувала како победа или пораз, туку за состојба која бара итна реакција поради воздушниот сообраќај и меѓународните обврски на државата. Потоа се пристапило кон избор, а прв предлог за директор бил Илир Мехмеди од Агенцијата за цивилно воздухоплоство. Но тој не ги исполнувал условите за директор, бидејќи не бил активен контролор на летање. По неколку часовното пеглање на разликите за генерален директор бил предложен Хакура Насани, контролор со речиси 20 години искуство,
роден во Зајас, родното место на Али Ахмети. За втор член на управниот одбор и технички директор е избран Милан Корач, а финансиски директор и трет член на менеджментот останува Хасим Деари. Но владата и политичарите мора да решат уште еден проблем. Како сега да се обезбедува контролата на летање која беше нападната од група водена од вработени? Порано во контролата на летање се влегувало преку заеднички влез со аеродромот, а за вработување на лица за безбедност и на објектите и на воздушниот сообраќај задолжително имало и безбедносни проверки и сертификати за класифицирани информации. Но тоа при одвојувањето на МНФ од агенцијата пред 15-тина години е променето и значително се опаднати критериумите, со што во кулата е овозможено вработување или влез на безбедносно непроверени или проблематични лица. Промената најдобро е искористиле партиите, кои во администрацијата на МНФ пикале подобни и блиски кадри, но како врвна цел на партизацијата го гледале и заземањето на навигацијската соба. И поради високи плати, и поради можност за партиска контрола на витален објект за критична инфраструктура. Но освојувањето за сега е забрано. Иако таквите освојувачки идеи, сигурно уште живеат во партиските штабови. Аман бате не ме брани, вели една стара народна поговорка кај нас. Во обид да го релативизира инцидентот, првиот вице-премиер Артан Груби ги обвини медиумите дека се играле истражители, а ги амнестираше оние кои влегоа во контролната кула. Особено Незири, велијќи и дека не влегол во неа, а ниту пак инцидентот имал врска со ДУИ. Истражувавме кои се 11-мината кои дојдоа за да тепаат контролор и можеа да го загрозат воздушниот простор. Највпечатливо е дека меѓу нив има и еден градинар, вработен во МНФ, а институцијата нема градина, туку е надлежна за македонското небо. Нема ниту учествувано во физички инцидент со било кој од вработените во МНФ, нема ниту отварано врата за да внесува банди на луѓе, банди вработени во МНФ од надвор, туку сите биле вработени во МНФ. Оваа изјава на Артан Груби е обид за амнестија и на насенот и на учесниците во него. Првиот вице-премиер смета дека учесниците во инцидентот, предводени од координаторот на ДУИ за Чаир, Беким Незири, немаат никаква врска со ДУИ. Но само едно пребарување на нивните профили на Фейсбук го демантира Груби. Фотографии со Ахмети и останатите од раководството на партијата. Постови, партиски знамења со лого на ДУИ најчесто можат да се видат во нивните објави. Во упадот во контролната кула на летање учествувала 11-мина. Од нив, само четворица, дури по една недела од инцидентот се во домашен притвор. Откако судскиот совет на кривичниот суд донесе таква одлука и ја смени одлуката на судиите на предходна постапка, Пајазити и Крстич, кои предходно сметаа дека се доволни само мерки на предпазливост. Па до таа мера, Незири и останатите можеа слободно повторно да влезат во контролната кула. Беким Незири е непознатиот меѓу нив. Поранечен министер за економија во владата на Груевски, беше и директор на ПИО, вработен е во МН во 2005 година. Кај да оди на поголема функција, се враќа во контролата на летање, но не како контролор, туку административец, директор или советник на главниот директор, а бил и во управниот одбор на МНФ. Во 2010 година, кога Незири бил член на управниот одбор на МНФ и еден од тројцата директори, нападнал контролор за летање, кој како инструктор не сакал да му подпише дека поминал обука за контролор. Незири го удрил и го турнал по скали инструкторот. Потоа до управниот одбор поднал предлог инструкторот да биде разрешен. Снимките за нападот врз инструкторот биле избришани. На ова подсети порталот СДКМК, кој се повика на тогашните написи на Весникот Вест. Незири не оди сам во контролната кула. Со него се уште 10 луѓе, од кои во домашен притвор се тој и уште тројца. Во полицијата, утрото,
По инцидентот се појавија Абдиль Османи од Студеничани, Рамадан Брава од Шаер, Алмир Рамдедович од Конјари. Абдиль Османи е вработен во контролата за летање, но не е ниту административец, ниту контролор, ниту обезбедување, туку градинар. Не можејќи да го добие безбедносниот сертификат, отвараат специјално работно место за него, градинар, иако МНАФ нема градина, а е одговорна за македонското небо, а не за земјата. Не му дава наредба Рамадан Брава да ја отвори предната врата. Тој тоа го прави, но нашите извори велат кој да бил на негово место, тоа ќе го сторел, бидејќи Незири важал за директор во сенка на МНАФ. За разлика од неговата наведната глава, Рамадан Брава се смее кон камерите при преведувањето во судот. На неговиот Facebook профил, освен неговата фотографија, има и слика од украински војник. Јасна е поврзаноста со Незири, бидејќи голем дел од постовите се со партиските фотографии на координаторот на Чаер, но и распијаниот Ахмети. А го има и наговорницата на Дуиво Речица. Брава е офицер во службата за општи работи во МНАФ, не е контролор. Во судското досие на име Рамадан Брава има податоци за вкупно три кривични дела, извршени пред 2013 година. Еднаш со сопругата дал лажни податоци за да земе кредит. Предходно имал лажна пријава на кривично дело и имал поправни мерки како малолетник. Пред 4 години Брава раководел со одделот за логистика за службените автомобили, кога било утврдено дека од залихите недостасуваат 7 тони деривати, вредни околу 8.000 евра. Била почната постапка, но била и прекината, кога според извори на Телма, Брава со Беким Незири влегол во канцеларијата на тогашниот директор Никол Четасевски, успел да договори проблемот да се реши без официјална истрага, туку со казна по плата на Брава, до враќање на штетата од кражбата на гориво. Алмир Рамдедович е вработен во агенцијата која треба да ја обезбедува контролната кула. Тоа е фирмата 2SS од Кичево. Тој стоел на втората врата и заедно со Абдиль Османи и ја отвара истата по налог на Рамадан Брава. Со тоа ја овозможуваат на групата, распоредена во 4 автомобили, да влезат не само пред, туку и во контролната кула. Но не се само овие четворица кои влегле таму. Полицијата објави централна потерница за уште 4 лица кои се идентификувани, а учествувале во упадот. Тројца вработени во МНАФ. Омер Абдулај, вработен во МНАФ. По неговиот профил се гледа дека е дел од огранокот или симпатизер на огранокот на Дуи во Чаер. Учествува на средби, митинзи, состаноци на Дуи, особено во општината каде координатор на Дуи е Незири. Не крие дека е близок со него. Целиот профил е со слики од активности на Дуи. Сали Ерсев, бивш фудбалер, фудбалски тренер во ФФМ, чија сопруга е исто така вработена во МНАФ пред неколку месеци. Телма веќе објави дека Сали летото 2020 со пиштол пукал во човек во Дуќан на Пластичарската улица при групен обид да наплати долг. При бегањето ја загубил својата папуча со ознаки на ФФМ, преку која бил идентификуван во истрагата. Во февруари 2022 година бил осуден на една година затвор за тешки дела против општата сигурност, но апелација истата година во ноември ја преиначува пресудата дека тој нема да оди в затвор доколку не направи кривично дело во наредните 3 години. Тој е во бегство, а всушност е оној кој го удира контролорот прптим. А неговите фотографии покажуваат блиско со Незири и членови на семејството Ахмети. Суат Шабани, колега на Омер и Ерсен од МНАФ. На неговите профили на социјалните мрежи пишува дека работи во МНАФ. Последните фотографии од партиските активности на Дуи ги објавува на 15. декември. На сликите е и Артан Груби. И на неговиот профил, 90% од објавите се поврзани со Дуи. Суат Шабани има раководно место во одделот на МНАФ, зашто нема квалификации. Па раководството на МНАФ му ангажирало Сенка, друг вработен, кој всушност го води одделот со кој шефува Шабани.
Дополнително, Шабани користи службено возило, доделено на друг раководител. Си користи гориво на сметка на фирмата, а од службениот автомобил ги симнал ознаките на МН. Па така белиот автомобил изгледа како цивилно возило, а не како службено. Кереми Лабинот и на неговиот профил пишува дека работи во МНФ како советник. Кереми Лабинот во петокот е пронеден по Централната полициска потерница. Иако пишува на социјалните мрежи дека работи во МНФ, всушност тој поодамна си дал отказ, откако било откриено дека 6 месеци добивал плата, а имал нула работни часови, затоа што се работел паралелно и во Германија. Со него во Германија, според нашите извори, бил и Рамадан Брава. Уште три лица треба да бидат обезбедени од полицијата, но нивните имиња за сега се непознати. Сите тие се бараат по централна телеграма за кривично дело по член 303 за грозување на безбедноста на воздушниот сообраќај. Многу фотографии ја потврдуваат блискоста на незири со вработените, дружби, партиски, службени, приватни. Верноста кон него ги стави во ситуација да се соочат со кривично дело кое носи и 5 години затворска казна. Но за нивните шефови тоа е само кошкање меѓу вработени кои биле замаени. Кошкање има во секоја организација кај што работиме. А за партиските шефови како Артан Груби, медиумите се виновни што истражуваат, а не оние кои упаднаа во контролата на летање во момент кога слетуваа два авиони на НАТО и имаше 28 авиони во воздушниот простор над Македонија. Настанот нема апсолутна никаква врска со ДУИ. Заклучи функционерот на ДУИ, кој наречи си сите ниф и ми е дел од сликите на профилите на Фейсбук, на настани каде биле заедно, во чест на партиските активности на ДУИ. Семените стебла во МНФ не само што фатиле корени, туку и бргу се шират. Не во делот на контролорите за летање, колку што во администрацијата. Таму работат голем дел од роднините, сестри, балдаски, браќа, братучеди, на екс и сегашни министри и функционери. Слушнете ги звучните имиња на функционерите, чии роднини ги откри Срджан Стојанчев. Таткото го замолил својот пријател, тренер на ракометниот тим Сонце, неговата ќеркичка да игра на надпреварот. Иако не се трудела и не тренирала доволно, а друго девојче тренирало и се трудело и си ја чекало својата шанса. Ова е приказната од учебникот по историја и општество за четврто одделение која на 9 годишните деца треба да им објасни што значи непотизам. Кога некој се обидува да ги искористи своите роднински врски за да постигне нешто во своја корист, велиме дека е непотизам. Се учи уште во четврто одделение. По ескалацијата на конфликтот во Државната компанија за контрола на летање МНФ, премиерот Димитар Ковачевски обвини дека контролата на летање е станата како семејна фирма каде што има вработени до трето колено. Како пример го посочи председателот на Синдикатот на контролори на летање Александар Тасевски. Неговиот брат исто така е контролор на летање, а предходно контролор бил и нивниот татко. Тасевски одговори дека работи веќе 30 години и е примен со полагање на сите потребни испити и завршување на обуките. Истражувањето на КОТ покажува дека имало и други слични случаи во контролата на летање. Објаснувањето на делот контролорите со кои што разговаравме е дека вработените во навигацијата од секогаш имале високи плати и можеле да си дозволат да им платат скапо школување во странство на своите деца. Се школувале на воздухопловни академии во странство и потоа се вработиле. Дел во Македонија, а дел не се ни вратиле во земјава и работат на странски аеродроми. Но начинот на вработување на контролори на летање по препораки од Евроконтрол од пред неколку години е променет. Со оглед на големата одговорност има многу ригорозни тестирања за тоа кој воопшто ќе биде испратен на обука за контролор, меѓународни полагања обуки, сертификати и не може да стане секој. Но затоа е многу полесно да се влезе во администрацијата на МНФ, која според истражувањето на КОТ, со оглед на високите плати, е популарно место за вработување на роднини на функционери. Административците во МНФ земаат по 2-3 пати по високи плати од административците во останатите државни институции.
Според неколкумина вработени во МНФ со кои разговаравме, таму, например, од поодамна е вработена сестрата на министерот за надворешни работи Бујар Османи. Снаата на првиот вице-премиер и министер за политички систем и односи меѓу заедниците Артан Груби. Снаи и синот на поранешниот пратеник на Дује Јупалими, внук на советникот на директорот на МНФ Беким Незири, како и внук на министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Извори во МНФ вела дека таму е вработен и внук на заменик министерот за внатрешни работи Назим Буши. Роднините на Незири и Николовски работат како помошници контролорија во оператива работи и сестрата на Османи. Останатите се во администрацијата. Лјабинот Кериме, еден од осомничените дека бил дел од групата на Беким Незири кои упаднаа во зградата на контролата на летање и нападнаа контролор, исто така е поранешен вработен во МНФ и баджанак на Незири, велат извори во МНФ. На неговиот LinkedIn профил стои дека се уште работи во контролата на летање. Имајќи ги овие работи предвид, изјавата на премиерот Димитар Ковачевски за семеен бизнис може да добие и поширок контекст. Прво сметам дека таа фирма е станата како семејна фирма, бидејќи кога ќе погледнете, има до трето колено запослувани, вие кој ќе земете председател на синдикат, татко му работил, таму он работи, брат му работи таму. На крај тие станале како семејство во кое што имаат конфликти кои што обично се случуваат по дома кај луѓе, ме разбирате? И сметам дека треба да се испитаат, како што вели Европската Унија, начинот на кој што ги прават конкурсите, начинот и критериумите на селекција на кандидати и така натаму, да не се случи да некој кандидат добива готови тестови, не знам, меѓутоа се тоа треба да се види, бидејќи премногу случајности има во таа организација кои што имплицираат дека можеби тие случајности и не се толку случајни. Османи ни одговори дека сестра му работи таму веќе 15 години, а Груби и Алими не одговорија на нашите пораки. Николовски вели дека институциите може да проверат дали имало нешто спорно во вработувањето на неговиот роднина. Станува збор за високостручен професионален кадар, школуван во Јапонија, Кина, дипломиран токму на проблематиката каква што се бара на високорангиран универзитет во Словенија, со сите професионални капацитети за какви Република Северна Македонија треба да се бори и да прави се за да ги задржи. Во семејните фирми често има несогласувања, кој да биде главен, кој да одлучува како да се делат парите. Несогласувањата меѓу контролорите на летање и раководството на МНФ траат веќе подолго време. Контролорите се жалат дека со наместени конкурси се полни администрацијата во компанијата, а не се вработува потребниот стручен кадар. Раководството постојано уверува дека вработувањата се согласно закон. Конфликтот трае со месеци, се засилуваше со закани за штрајк, а ескалираше со делење тупаници во зградата на контролата на летање. Синдикатот и раководството преговараа за нова систематизација. Предходно беше предвидено во МНФ да има над 410 вработени. Синдикатот бараше намалување на бројот на работни места, па со раководството постигнале договор за нова систематизација со која се предвидуваат 333 вработени. Синдикатот на контролори на летање обвини дека раководството не се придржува до договорот и распишува нови огласи за места кои не се предвидени во систематизацијата. Во октомври се закани со штрајк со кој ќе го блокира воздушниот сообраќај. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски посредуваше за смирување на страстите и гарантирал дека ќе се вработува само таму каде што треба и ќе се бираат соодветни кандидати. Потоа беше објавен оглас за 10 вработувања, од кои најголем дел во секторот за воздухопловна техника кои се потребни. Синдикатот повторно имаше забелешки на условите за вработување. Кандидатите за инженери и техничари одбиле да го полагаат тестот што го подготвиле вработените во МНФ, но и покрај тоа беа примени. Во знак на протест, пред нова година оставки на функциите поднесоа раководители на сектори и еден од директорите на МНФ Љубе Стаменковски. Доскорешниот директор Фахрудин Хамиди изјави дека законите не се прекршени и оти кандидатите се примени на работа според истите услови како и предходните огласи. На 4 јануари председателот на Синдикатот на контролори на летање Александар Тасевски беше повикан во полиција за наводни закани кон раководството, пошто контролорите најавија нови оставки и повторно се заканија со штрајк. Јасно е дека постојат обврски кога станува збор за воздушната навигација и обврските кон Европската Унија во поглед на имплементирањето на ваквите обврски.
тука вклучува гарантирањето на независноста на телото кое што е одговорно за воздухопловната навигација, а второто се однесува во поглед на регрутирањето и ангажирањето дека се исполнети правните прашања и дека човечките ресурси се користат на начин кој што ќе гарантира безбедноста, исплатливоста и ефикасноста на самата служба за воздушна навигација. И на крајот, кога станува збор за различните тврдења во поглед на надворешните политички влијанија, ги повикуваме властите да ги истражат и се разбират да делуваат на воднос на резултатите на тие истраги. Несогласувањата во МНФ излегоа во јавност кон крајот на 2022 година, кога требаше да се изберат 8 млади луѓе кои ќе бидат испратени на обука за контролори за летање во Данска. На огласот се пријавиле 270 кандидати, меѓу кои и деца на директори и на високи функционери од владеачките партии, велат извори во МНФ. Но ригорозниот меѓународен тест кој го спроведе данската компанија Gate Aviation Training, за кој да биде испратен на обука, го положиле погрешни деца. Раководството на МНФ тогаш сметаше дека нешто е труло во државата Данска и сакаше да го поништи конкурсот, реагираше синдикатот на контролорите, кои се спротивстави и беа испратени на и добрите осумнина. Раководството тогаш тврдеше дека воопшто немале намера да го поништат огласот. Избраните успешно ја поминале обуката во Данска и сега се на работна обука во контролата на летање во Скопје. Контролорите инсистираат дека мора да бидат испраќани на и добрите, зашто не сакаат утре да ја делат одговорноста за безбедноста на авионите со некој што не си ја знае работата. Не е важно чие и од која партија е, ама мора да има знаење, велат тие. Се наметнува прашањето зошто контролорите успеа. Кусиот одговор е затоа што им се може. Заработуваат добро, имаат меѓународни обуки и сертификати и долгогодишно искуство, па во секој момент може да се вработат на некој аеродром во странство, каде што веројатно ќе бидат уште подобро платени. Такви кланови во МНФ постојат. И 5-6 такви кланови. Факрудин Хамиди е тој што смета на тие кланови да се вработат пак нивните деца. Во МНФ има три сектори, за воздухопловна навигација, каде што е контролата на летање, за воздухопловна техника, каде што е одржувањето на радарските системи и другата техника, и сектор за финансиски и правни работи, каде што е администрацијата. Според извештајот на Евроконтрол, една третина од вработените во европските компании за навигација се оперативни контролори на летање, а само 16% од вработените се администрација. Во Македонија има околу 75 до 80 оперативни контролори од 305 вработени во МНФ, односно само една четвртина. Дел од контролорите со кои разговаравме велат дека во Словенија, например, колку што има контролори, толку се и останатите вработени. Контролори на летање се вработени во 2000-та, па потоа во 2004-2005 година. Потоа има период од скоро 15 години во кој не се примаа нови контролори на летање. Дури во 2018-та беа избрани 16 кандидати за контролори кои беа испратени на обука во Данска и во Шпанија. Тие се први кандидати во земјава кои го полагале FIST тестот за да бидат примени на обука. Тие веќе се контролори на летање со неколку годишно искуство. FIST или First European Air Traffic Controller Selection Test, односно прв европски тест за селекција на контролори на летање, е тест на Евроконтрол за избор на најсоодветни кандидати кои ќе бидат испратени на обука. Нови 8 кандидати за контролори со полагање на FIST беа избрани во 2022-та. Не значи дека човек што не положил ваков тест не може да стане контролор, зашто во минатото немало вакви тестови, но Евроконтрол смета дека на ваков начин се бираат најсоодветните кандидати. Имало или не загрозување на безбедноста на воздушниот сообраќај? За прв пат во историјата на македонското правосудство се гонат лица по членот 303 став 2 од Кривичниот законник. Одредбата е воведена при крајот на 2015 година. Кривичниот суд направи преседан со изоставување на делот од членот кој ги опишува активностите на осумничените при упадот во МНФ. И да било само кошкање меѓу колеги, и да немале намера да ја загрозат безбедноста на воздушниот сообраќај, кривичарите велат доволно е што постоело опасност од такво нешто.
Ке застане ли одговорноста во МНФ само со разрешување на директорите и дали осумничените ке го загубат работното место? Одговорите се кај Марија Митевска. Како никогаш досега, еден член од кривичниот законник ги судри извршителите на правдата. Од една страна обвинителството, од друга кривичниот суд, во средина осомничените за упадот во МНФ. Ја загрозила ли тие безбедноста на воздушниот сообраќај? Поточно 28-те авиони со патници и товар кои биле на македонското небо во моментот. Осомничените на 4 јануари со заедничко действие на извршување сториле кривично дело со кое ја загрозиле безбедноста на меѓународниот аеродром Скопје, незаконски и со намера да извршат дело на насилство против лице, ги попречиле услугите на аеродромот. Обвинителството јасно кажа зашто ги товари осомничените. Членот 303 став 2 за прв пат се најде во аналите на македонското правосудство, а за прв пат и кривичниот суд направи преседан. Го толкуваше членот по кој се гонат осомничените, но при тоа го искасапи. Тој што ќе изврши дело со кое ја загрозува или може да ја загрози безбедноста на аеродром за меѓународен воздушен сообраќај со користење на уред, материја или оружје, незаконски и со намера да изврши дело на насилство против лице на аеродром за меѓународен воздушен сообраќај со кое предизвикува или може да предизвика тешка повреда или смрт, или да уништи или оштети уреди, објекти или воздухоплов кој не е во сообраќај, а е лоциран на аеродром за меѓународен воздушен сообраќај, или ги попречува услугите на аеродром за меѓународен воздушен сообраќај, ќе се казни со затвор од најмалку 5 години. Судот намерно или ненамерно го заборави делот кој ги опишува активностите на групата при упадот во МНФ, дека ги попречила услугите на аеродромот. Бидејќи нема исказ од нападнатиот контролор, не може да се помине на делото за загрозување на безбедноста на воздушниот сообраќај, оценија од судот, иако истрагата се уште трае. Ова одредба од кривичниот законник е воведена при крајот на 2015 година и е усогласена со Конвенцијата од Монтреал. Може да се загрози безбедноста на аеродром за меѓународен воздушен сообраќај, значи дека степенот на неправо кај ова дело, со измените од 2015 година, е подигнат на ниво на абстрактна, потенцијална опасност за безбедноста на воздушниот сообраќај. Со други зборови, действијата од наведената одредба доволно и само потенцијално да ја загрозуваат безбедноста на воздушниот сообраќај за делото да постои. Тоа значи дека осомничените со упадот или кошкањето меѓу колеги, како што го опиша директорот во заминување на МНФ Фахрудин Хамиди, и да немале намера да загрозат безбедноста на воздушниот сообраќај, доволно е што постоело опасност од такво нешто. Оние кои влегле да го бараат, Премтим Бериша, кој во 15 часот бил на работа како контролор на летовите над македонското небо, за да го спречат во намирите да штрајкува со синдикатот, иако работеле во МНФ, очигледно не размислувале каде влегуваат. Во ниту една институција на државата, особено не во институциите кои се дел од критичната инфраструктура во државата, МНФ е институција во која што навистина се изведуваат специфични и специјални задачи. Таму е потребно внимание, таму е потребна сконцентрираност и таму е потребна посветаност на она што значи нивна задача и нивна надлежност. Ваков тип, па дури да станува збор за недоразбирање помеѓу двајца колеги, дури да станува збор и за тоа што беше сообщено во јавноста, е недозволиво. Во законот се вели, критичната инфраструктура е од витално значење за функционирањето на една држава, а доколку дојде до нејзино оштетување, уништување или загуба, доведува до губење на испорака на услугите кои зависат од нејзино непречено функционирање, а тука спаја и воздухопловната инфраструктура, која што вклучува воздухоплови, системи за контрола на летање, хелиодроми, аеродроми, вклучувајќи ги и воените аеродроми и воздухопловните бази. Делото е спорно за адвокатите, кои ги бранат осомничените.
нема загрозување на безбедноста на воздушниот сообраќај, бидејќи инцидентот не се случил во контролната кула, тврдат тие. Во овој настан ниту има нешто што се случува во контролната кула, ниту има нешто што се случува во близина на таа контролна кула, ниту пак со лице кое што во тој момент требало да извршува свои обврски во контролната кула. Мојот став е дека не само што ова кривично дело не може да обстане, туку ова кривично дело не требало да биде поставено и не требале осумничените да се сомничат со отварање на наредба за спроведување на ова кривично дело, кое што е предвидено согласно кривичниот законник како кривично дело согласно членот 303. За прв пат во пракса се применуваат овие одредби и досега ваков случај не сме имале. Евентуалните странски искуства може да бидат пример за добра пракса, но само посредно, бидејќи главниот збор сепак го има македонското право. Јавните обвинители и судиите при евентуално постапување ќе мора да се раководат од словото на законот и не верувам, иако до сега сме немала пракса, дека ќе имаат тешкоти при примената на оваа одредба. Двајца од директорите поради инцидентот ги загубија фотелите. Се спаси само Хасим Деари, но дали одговорноста завршува тука? Тоа што се случи на четврти е почетокот на одмотување на клопчето. Осомничените не може засега да се вратат на работа, бидејќи се во домашен притвор, а ќе се соочат ли со казна од нивните предпоставени. МНФ сепак не е било која институција. Има правилник за ред и дисциплина на вработените. И во најмала рака, и кошкањето меѓу колеги се казнува. Кривичната одговорност не ја исклучува дисциплинската одговорност, без разлика каков ќе биде епилогот од истрагата на обвинителството. Правилникот на МНФ предвидува дека вработениот не треба да се однесува насилнички и навредливо на работното место. Во спротивно ќе се соочи со дисциплинска одговорност, ќе се казни парично или ќе добие отказ. На потек ќе бидат новите директори. МНФ има и комитет за безбедност. Се уште не се состанал поради разрешувањето на директорите кои се и негови членови. Кога надзорниот одбор на државната компанија ќе ги именува новите директори, тогаш ќе се исполнат условите за средба. Согласно правилникот, отворена е интерна истрага. Прелиминарниот извештај е изготвен и доставен до Агенцијата за цивилно воздухопловство. Приказната сепак не завршува на оваа адреса. Агенцијата ќе треба да направи свој извештај, кој подоцна ќе биде разгледан од внатрешна и надворешна комисија. Ќе го одмотаат ли клопчето до тогаш сите овие извештај или дополнително ќе го замрсат. Се надевам дека овој инцидент ќе биде расветлен до крај, а сите оние кои имаат учество во него ќе бидат истражени не само на работното место, туку и од страна на судот. Ви благодариме што и овој пат бевте со кој се гледаме идната недела во исто време. Имајте пријатна вечер.